да се направи целосна ревизија од 91-ва до денес. Не можат тие да не крадат нас 3 сантими, 2 сантими асфалт, а стандард би требало да биде 12 или 15. Така? Само ја зборувам на асфалтот, на се не крадат, рече. Се не крадат. На секој тендер не кради градоначалникот со некои советници. Од сегде добива. Али јас тоа ќе го докажам, бидејќи ова граѓаните на Битола го зборуваат, јас тоа ќе го докажам со ревизија, вклучувајќи ја финансиската полиција и јавното обвинителство во Битола. И на Македонија. Битола не е доволно осветен, улиците се партал. Значи, Битола, јас ќе ти кажам, на прво претежно се движам со велосипед, точак, што си го викаме ние битолчан. Ќе се искрши со точак, а замисли со мотор и со коли. Колите партал ги направивме, ги искршивме. Значи, никој не води грижа дали ќе скинеш гума, дали предницата ќе ви се уништи или моторо, или што е да било, амортизација невидена. Улиците ни се лом направени. Какви светла, бе, трајче, има на некои поглавни улици, на другите какви светла. Па бев на Бајро, снимав видео, па таму е катастрофа, бе. Таму има улици воопшто што не се асфалтирани, оставени како од камено дома, како што почнала револуцијата на човекот пред 50 и 100 илјади години, бе. Да, Ромите се оставени на милост и на немилост. Таква сиромаштија немам видено нигде. Никој.